Кратка најава за денешните настани. Охриѓани и стружени, едни од најажурните во подигнување на електронските здравствени картички. Неизвестна судбината на Слатинското езеро. Мештаните бараат локалната да се погрижи за мостот на желбите. Силна бура ги зафати Велика Британија и Франција. Ветерот достигна брзина и до 160 км на час. Топол и сончев ден имавме и денес во Охрид. Да видиме што велат синоптичарите. Производство и монтажа на Инокс огради. Монтажни скали и кунски работни маси од нерагисувачки челик. Данкат, ваш партнер. Село Мислешево, Струга. Продолжува сончевото и топло време за овој период од годината во Охрид. Денес беше измерена максимална дневна температура од 21 степен Целзиусов и воздушен притисок од 1019 хектопаскали. Во Охрид денес дуваше и слаб ветер од североисточен правец. Во вторник умерено облачно со локални врнежи од дожд ке биде времето над Пиренејскиот полуостров, Западна и Северна Европа, а обилни врнежи се очекуваат во областа на Алпите и на север од Италија. Во останатите предели времето претежно сончево. Дневните температури ќе се движат од 9 степени во Осло до 25 степени во Рим и Атина. На Балканот утре времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Максималните дневни температури ќе се движат од 20 до 25 степени. Во Македонија во вторник во утринските часови ќе има појава на утринска магла, а во текот на денот времето ќе биде претежно сончево и топло. Утринските температури од 4 до 11, а максималните дневни ќе се движат од 20 до 27 степени. Во Скопје утре времето претежно сончево и топло. Утринската температура од 8, а максималната дневна ќе достигне до 25 степени. Во нашиот град во вторник повторно не очекува претежно сончево и топло време. Утринската температура од 7 степени, а максималната дневна ќе достигне до 22 степени Целзиусови. Во наредните денови времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Од четврток веќе се очекува и благ пат на температурите. Производство и монтажа на Инокс огради. Монтажни скали и кунски работни маси од нерагисувачки челик. Данкат, ваш партнер. Село Мислешево, Струга. Барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на еднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Нов препарат од Супер Диет во таблети и ампули од црна роквица и артичока за ревитализација, обнова и подобра работа на црниот дроб и жолчката. Зегин, ваша семена аптека. Здравје со најевтин лек. Зегин, аптекарски бисер на Македонија.
брендот на македонската пекарска индустрија Алмико во своите продавници во Вевчани, Охрид и Струга. На вашата трпеза носи повеќе од 100 производи направени од раците на искусните вевчански пекари. Ржан интегрален и диетален леп, уличен вкус и квалитет. Млечен ресторан Алмико. Вкус кој не се заборава, компанија Бако конечно и во Охрид. Светски стандард за производство и преработка на зрнести, јаткасти производи, прашкасти и кондиторски материјали, бомбони, чоколади, сите видови суво овошје, локум, житарици и здрава интегрална храна. Хранете се здраво, живејте долго, со производите на Бако. Салонот за мебел Герик, врвниот квалитет и долгогодишното искуство, го докажува со уште еден новитет во својот асортиман. Гарнитури од природна кожа, од светски познатата компанија за производство на мебел, Атлас од Ужице, Србија. Салон за мебел Гиррик. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охриѓани и Стружани едни од најажурните граѓани во Македонија за подигање на електронските здравствени картички. Околу 60% од здравствените осигуреници од овие два града веќе ја остварили оваа своја обврска. Охриѓани и Стружани според бројот на подигнати електронски здравствени картички над просекот на ниво на држава. Од вкупните 110.000 осигуреници во двата града, досега своите картички ги подигнале околу 60.000 граѓани, односно околу 60% од вкупниот број на осигуреници. Ова се бројките со кои денес излезе директорката на Фондот за здравствено осигурување Маја Парнарджиева-Змејкова при незината поседа на подрачните служби. Еве каква е ситуацијата поотделно за двата града. Подрачната служба има околу 54.000 активни осигуреници, преку 30.000 картички се веќе поделени. Во подрачната имаме околу 6.000 за поделба. И во очекување сме да нови да дојдат уште 10, преку 10.000 картички готови за делење. Структурата на картичките ќе биде претежно од фирмите. Во овој момент користам приликава да апелирам до фирмите да дојдат да ги подигнат картичките. Со тоа би се поделиле преку 80% од картичките. Остануваат уште неподнесени барања околу 4.000 и тие се однесуваат претежно на фирми. Значи, за подрачна служба Струга имаме 49.000 активни осигуреници, од кои што 32.000 се предадени, значи дистрибуирани електронски здравствени картички. Непредадени имаме во моментот 5.200, во која структура најповеќе од кои, да речеме, 800 се од фирми. Значи, фирмите се доста ажурни, ги поздравувам, а останатиот дел е од неосигураните лица и пензионерите и апелирам да си ги подигнат, бидејќи ние веќе преземаме со начин кој што додека не ги подигна, нема да им дадеме плави картони. Директорката на фондот Маја Парнаджиева-Змејкова вели дека за жал се уште има граѓани кои не ни поднеле барања за издавање на електронски здравствени картички. Би сакала да потсетам дека електронската здравствена картичка е придобивка на секој граѓанин, бидејќи во иднина нема да има потреба во моментот кога ќе ја добијат истата, нема да имаат потреба да доаѓаат во подрачните служби и да добиваат сини картончиња и ќе можат да си ги посетуваат здравствените установи само со електронската картичка и со здравствената книжка во моментот. А наскоро фондот планира да преземе уште еден чекор за да може и здравствената книжка да се повлече. Ние би сакале да апелираме сите во следните месец и половина веќе да ги поднесат барањата, за да можеме од следната година, дали од јануари или од март, да прогласиме дека понатаму веќе здравственото осигурување ќе може да се оствари само со електронски здравствени картички.
Инаку во споредба со предходната проверка на ажурноста на охриѓани стружани околу електронските здравствени картички, за само два месеци биле подигнати повеќе од половина од тогаш испечатените здравствени картички. На ниво на републиката, досега околу 55% од граѓаните ја завршиле својата обврска на подигнување на картичките. Се уште неизвестна судбината на Слатинско езеро. Додека се чека санација на старата или изградба на нова брана, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се оградува од надлежностите над езерото. Неизвестна судбината на Слатинско езеро. По катастрофалното оштетување на браната и истекување на водите од Слатинското езеро во месец март и по 6 месеци надлежните молчат. Додека жителите од Средна Дебрца и концесионерите на реките и вештачките езера очекуваат негова поправка и полнење со вода, од ресорното министерство нема ни збор. Во месец јуни Општина Дебрца до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство доставиле барање за негова санација, вели градоначалникот Игор Трајковски. Се уште немаме добиен одговор кога ќе се санира. Инаку, во разговор со заменик министерот, по најскоро можен период ќе се изврши санација. Таква потврда ни беше дадена. Надевам дека до наредната сезона за наводнување ќе биде санирана браната и повторно станена во функција. ТВМ се обиде да го слушне ресорното министерство што ќе се случува понатаму со браната на вештачкото Слатинско езеро. Портпаролот Тања Михајловска ни даде одговор со кој министерството се оградува од надлежностите и не упати по одговор во Министерството за екологија, животна средина и просторно планирање. И додека се најде кој е одговорен и надлежен за обнова на Слатинско езеро, жителите и концесионерите на ова езеро очекуваат негова што побрза санација. Од водите на акумулацијата се наводнуваат над 40 хектари обработлива земјоделска површина. Радован Димитриевски, представник на концесионерот на Вештачкото езеро, Спортско-риболовното друштво Свети Апостол Петар, укажува дека Слатинско езеро е едно од најдобрите вештачки езера во земјава. Димитриевски, кој ги знае состојбите на терен, не верува дека може да се реконструира старата акумулација. Сега, ако се направи ова поголема брана, значи може да има многу поголем капацитет на вода да собере повисоко ако се направи браната. Затоа се стручњаци кои вршат мерења, па што ова брана по наши сознанија, откако се повлече водата и кога ги погледнеш надвор во тие дупките каде што истекуваше водата, тоа се цели ходници во браната надре. Полни со мртви риби, така да мислам дека таа брана е кош сирење и не е возможно да се реновира. Значи, по нас е неминовно да се изгради нова брана. Слатинското езеро е изградено во 1963 година. Долго е километар и пол, а широко 600 метри. Езерото, освен што е значено за земјоделие, многу е важно и за развој на руралниот туризам и спортскиот риболов. Мостот на Желбите заборавен од надлежните. Мештаните апелираат локалната да поводи повеќе сметка околу неговото одржување. Тие велат дека тоа е многу важен во функционирањето на овој дел од градот. Жителите на населбата Канеос, собствениците на рестораните кои се наоѓаат на овој дел од крајбрежјето, но и граѓаните кои го користат мостот на Желбите за прошетки, алармираат за неговата состојба. Тој при секое невреме и налет на ветер од југ и високите езерски бранови се оштетува, велат очевидците. Затоа придонесува високото ниво на водата кое беше застапено во последните неколку зими, додава тие. Митко Пендов, собственик на ресторанот Подпеш, вели дека мостот е квалитетно направен, но треба да се одржува. Интересот е обшт и нормално одржувањето на мостот треба да го превземе дали државата, дали градот. Ние нормално ќе помагаме, ние ќе се грижиме за некои ситни поправки, ама целото одржување на мостот ние сами не можеме да го обезбедиме. Пендов кажува дека во летниот период по мостот поминуваат преку 2000 луѓе. Тој е многу важен за поврзување на градот со населбата Канео, додава тој. Од кога пред 5 години бил изграден, заживеал овој дел на Охрид. Се отвориле 5-6 ресторани, мештаните на Канео кои имат апартмани полесно ги издавале, а туристите полесно стигнувале до црквата Свети Јован Канео, објаснува Пендов. Затоа апелира локалната да поводи повеќе сметка околу неговото одржување. Јас се побарав деновиве средба со надлежните од локалната самоуправа и во теков на оваа недела треба да разговараме околу тој проблем. Нормално, сега нова локална самоуправа, јас мислам дека ќе го видат значењето на мостот колку е големо за сите,
и дека ќе најме заеднички јазик. Инаку мостот на желбите се уште диво градба. Охриѓани очекуваат новата локална власт да го реши овој проблем. Тие подсетуваат дека во предизборната кампања на сегашниот градоначалник било ветено дека ќе има поквалитетно поврзување на овој дел од градот. Се додека не се изнајде некое трајно решение, сугерираат да се одржува постоечкиот мост. Службите на секторот за урбанизам при локалната самоуправа, почнувајќи од 5 ноември, секој вторник во големата сала на општина Охрид од 9 до 15 часот ќе организираат средби со граѓаните кои имаат потреба од стручно мислење или решавање на предмети во управна постапка во делот на урбанизам. Лицата кои имаат потреба од консултации, стручно мислење, појаснување или забелешка по одделен предмет, потребно е со себе да ја понесат и целокупната документација која поседуваат. На овој начин, стручните служби од секторот за урбанизам заедно ќе ги разгледуваат и ќе носат одлуки за секој урбанистички предмет поотделно, а ќе имаат и директна комуникација со граѓаните кои имаат проблеми од оваа сфера. Охридските советници оваа недела со полни раце работа. Седници ќе се одржат и во вторник и во четврток. На двете престојни седници на дневен ред ќе бидат преку 70 точки, меѓу кои бројни предлог одлуки на извештаи и предлог одлуки од областа на урбанизмот. Утре ќе се одржи 12-тата седница на Советот на Општина Охрид, а во четврток 13-тата. Советниците на 12-тата седница ќе дискутираат по предлог одлуки за усвојување на бројни извештаи од повеќе области за периодот од 1 јули до 30 септември. Извештаите се однесуваат на собракиот, туризмот, системите за наводнување и прочистување на отпадни води. Ке посветат внимание на остварениот буџет во истиот период, а ке донесат и буџетски календар за 2014 година. Советниците ке се произнесат и за формирање на Совет за заштита на потрошувачи и за локален Совет за превенција на подрачјето на Општина Охрид. Повеќе точки се посветени на просторното и урбанистичкото планирање. За 57-те точки на 13-тата седница, советниците целосно ќе се посветат на урбанистичките планови за повеќе урбани заедници во градот и за катастарски области за околните населби, како што се Велестово, Конјско, Ровник, Љубаништа, Лакочери, Велгошти и други места. Охридските каратисти од карате клубот Кунсуто од 32-тиот меѓународен турнир Грдановски Никола Нике, кој вчера се одржа во спортската сала во населбата Автокоманда во Скопје, се вратија со 4 медали. Тие се надпреваруваа во 4 категории и тоа. Илија Спасески во категоријата кадети до 70 килограми освои бронза, односно трето место. Стојанчо Грујовски во категоријата кадети над 70 килограми освои сребрен медал. Данијел Јовески во категоријата јуниори до 68 килограми освои бронза и Марија Стевоска во категоријата сениорки до 68 килограми исто така освои бронзен медал. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста, СВР Охрид поднесе кривична пријава против две лица од Охрид, а против едно лице за спречување на службено лице при вршење службено дејствие. Истражен судија на тројцата им одреди мерка притвор во трајање од 30 дена. На 26-ти овој месец, околу 16 часот и 30 минути, лицето ЈП, 36 годишен, со секира нападнал полициски службеник, нанесувајќи му расекотина во пределот на градите. Тоа го сторил откако предходно со 35 годишниот ЛК физички нападнале полициски службеник кој преземал службени дејствија по пријавено нарушување на јавниот ред и мир на улицата Даме Груев. За тоа време 52 годишниот НС насилно го спречувал вториот полициски службеник да презема мерки, тргајќи го за полициската униформа. Полициската патрола на улицата Даме Груев во Охрид била упатена откако во СВР Охрид било пријавено нарушување на јавниот ред и мир. Тука било констатирано палење на гуми и несоодветно насилно управување на патничко моторно возило. Сега притворените, кои биле видно под дејство на алкохол, се приведени и лишени од слобода. Да ги погледнеме и вестите од светот. Велика Британија и Франција денеска ги зафати бура која се заканува да биде најсилна во изминатите 10 години. Две лица го загубија животот, а два траекта со повеќе од 400 патници се блокирани во Ла-Манш.
Повеќе од 250.000 домакинства се без струја, сообраќајот е во хаос. Железничкиот сообраќај е во прекин поради паднати дрвја на шините. На лондонскиот аеродром Хитроу од утрово се откажани 130 летови. Метеоролошката служба соопшти дека ветрот имал брзина од 160 км на час, а ширум Англија и Велс регистрирани се 152 поплави и издадено е предупредување за уште 13 поплави. Метеоролозите наведуваат дека бурата се движи од југ кон внатрешноста на Велика Британија. По скандалот со прислушувањето на германската канцеларка Ангела Меркел од страна на САД и излезените документи од страна на Сноуден за прислушување на високи функционери во Франција, се појави уште еден скандал за следење на телефонски разговори и во Шпанија. Шпанскиот печат врз база на податоците изнесени од Сноуден, обелодени дека од декември 2012 година до јануари 2013 агенцијата за национална безбедност во САД собрала податоци од 60 милиони телефонски разговори извршени во Шпанија. Агенцијата Associated Press најави дека дипломатите од неколку земји биле информирани, односно Соединетите Американски држави им најавиле дека Сноуден ќе открие непријатни информации за следење на нивните земји. 4 деца и една жена се убиени синоќа во стан во Бруклин, соопшти Њујоршката полиција. Меѓу жртвите се две момчиња, две девојчиња и една 37 годишна жена. Петте жртви се пронајдени со убодни рани. Њујоршката полиција уапси кинески емигрант за кој се сомнева дека го извршил петкратното убиство. 25 годишниот Минг Дон Чен веќе признал дека со нож ги убил сопругата на негов роднина и 4 деца на возраст од 1 до 9 години. Шефот на полицијата во Њујорк изјавил дека убиецот бил роднина кој живеел во домот на убиените, а во САД дошол од Кина во 2004 година. Мотивите за злосторството се уште не се познати. Најмалку тројца луѓе загинале, а повеќемина се повредени кога автомобил удрил во група луѓе на кинескиот плоштад Тиенанмен, а потоа се запалил. Кинеската агенција Ксинхуа јавува дека возилото од непознати причини излетело од улицата, гурнало поставените бариери и удрило во насобраната маса на плоштадот во која имало и голем број туристи. Плоштадот Тиенанмен е исклучително обезбедено место, бидејќи веднаш до него се наоѓа забранетиот град и комплексот во кој е сместено целото кинеско политичко раководство. Највисокиот човек на светот, турчинот Султан Косен, вчера го кажа судбоносното да со својата избраничка Мерве Дибо. Косен, кој е висок 2,51 сантиметар, конечно ја пронашол љубовта на својот живот. Таа е пониска од него цели 76 сантиметри. Косен, кој е фармер, истакнал дека долго време трагал по љубовта на својот живот. Тој боледувал од тумор на хипофизата и минатата година по специјалниот третман во САД престанал да расте. За неговата свадбена церемонија добил специјално нарач одело и чевли. Почитувани, ова е се што подготвивме за денес. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk. Пријатно.